Задолжителна проверка и чистење на оџаците е една од препораките на луѓето од противпожарната единица во Битола како превенција од пожари во текот на зимата, кога интензивно е затоплувањето на домовите со огревно дрво. Проблем број да се нечистените оџаци, проблем број 2, а овие што истовремено може да бидат оптретување на електричната инсталација дома, значи со самото заладување на времето, така и нашите активности не се зголемуваат. Навнимателно се препорачува и во делот на користење на електричната енергија за затоплување на домот. Веќе, кога сме веќе на стартот на оваа грејна сезона, секој еден граѓанин кој што користи како огромно дрво за затоплување или било кое, значи обавезно нека му види тој не е обрезил да се истишат своите оџаци, заради тоа што за една активност нивна или активност нека си финансиска која што не е бог зна што, може да спасат одредени своји материални штети, заради тоа што секој граѓанин си знае каква му е инсталацијата дома. Значи како му се оџаците, каква е кровната конструкција и така натаму. Поголемо внимание треба да се посвети онаму каде има застарени кровни конструкции, односно постари објекти. Се кога знаеш нешто дека не е во ред, не е мислам застарена, претежно застарена кровна конструкција, каде што на таванските простори имаме се и се што, значи сето тоа се причини кои што ако дојде случајно може да го спречат интервенцијата на единицата, значи на пожарникарите, а пак тоа може и да предизвика да зголеми брзината на ширењето на тој пожар. Неретка е појавата среде зима да се случи да се интервенира на оџаците во домовите на граѓаните.